Мислам се натпреварувале, јас и Никола неколку пати на натпревари низ Балканот и сум завршил пето и седмо место на натпреварите. Јас сум Андреј Илиевски, имам 18 години и се занимавам со магионичарство. Веќе 6 години. 2017-та во Бугарија освоив прво место, 2018-та исто и 2019-та оваа година, пред еден месец, во Белград освоив трето место на Балканскиот конкурс. Здраво, јас сум Никола Ангелески, доаѓам од Скопје, имам 17 години. Се занимавам веќе активно 3,5 години, а желбата ми дојде од еден странски магионичар кој имаше настав во Скопје. Шоуменшипот е битен, со публиката како си, со камерата исто како си. Ова категорија е магија од близко, треба да бидеш вешт со 10 прсти и брзо да не може да те фати. Пораката до младите е да го прават тоа што го сакаат, а не тоа што мора да го прават. За институциите може да ни помогне да го сакат на некој начин, затоа што ја представувам и Македонија кога идеме на преварите. Сме како делегација на Македонија и ни треба и некоја помош и од вас.